носи од горни битолски села. Народните носи од горните битолски села или само горни села била носена во селата јужно од Битола, како и некои села кои денес се на територијата на Грција, како Негочани, Клештино, Битуша, Клабучишта, Раково, Опсирина, Кбасница, Кладороби, Света Петка, Буф, Арменско и Псодари. Народната носија е означена како горноселски руфет и има свои посебни одлеки. Облеките од постарата женска носија, што била во употреба до крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Биле богато украсени со извезани, вткаени и аплицирани мотиви во светло-црвена боја, пошто и целокупната носија се означувала како алска. Кошулата со богати, густо извезани мотиви на ракавите и долу по полите. Клашнината облека шајак со светло-црвени украси. Ткаената скутина прегач. Вкусно орнаментираните алови чорапи ја оформуваат носија од овој предел. Зимската облека ресулка, изработена од црвена клашна, украсена со црвени гајтани и рески од внатрешната страна. Невестинството се одбележувало со декоративната клашнена облека с горница, ткаените крпи, шамиите со нанизи од пари и метални украси. Големата бела квадратна марама, наречена даркма, со извезен украс гуган во едното ќоше, е покривка за глава. Жалоста, жените од овие села ја искажуваат со носење даркма, која како траурен белек има извезен бел гуган со бели поткити. Вака носијата се носела до почетокот на 20-тиот век, до околу илинденскиот период. А потоа, оваа алска носија се заменува со облеки во кои преовладува црната боја, како во извезените и вткаените украси, така и во материјалот од кои се изработени горните облеки. Црни облеки, како и кошули, украсени со црн вес, веројатно прво се јавиле во селото Буково, затоа што под името Буковски се означуваат и во соседните региони, во кои се прошириле и биле носени, како во Леринско поле, Прилепско поле, Горна и Долна Преспа. Машкиот рувет се состои од бела волнена ванела со широко отворени ракави и затилок, над која се носела бела платнена кошула, која исто така била кроени со широки ракави. Таа имала така наречени плиси, диплени од половината надолу, и кошулата била везена на затилокот и на градниот дел. Припиени на телото се носеле белите платнени гашти. Со нив се носеле вид бели шајачки ногавици, тузлуци, долги од глуждовите до седлото, а над нив се носеле бели или црни партеници од шајак, долги од глуждовите до колената. Околу половината се носело волнен, црвен или црн појас,
широк десетина сантиметри и долг неколку метри, а над кошулата се носело џамадан од црн или бел шајак, обточен со црни гајтани по ребовите, кој се закопчувал напред со скопци. Најгоре се носела така наречена ќурдија или ресачка, која била од црн вален шајак, долга до под колената и украсена по рабовите со алови или црни гајтани. А старите мажи често носеле антерија која налекувала на ќурдијата, а била обточена само со црни гајтани. За време на зимата се носело кожув со ракави до лактите и долг до колената, а го носеле постарите мажи. На нозете носеле или шалвари или бечеви, двете направени од шајак во темни бои, кои се врзувале за половината со ленена врвца или врвца од шајак. Сточарите носеле црна волнена гуна, која била долга до под колена и постоеле два вида, една со ракави, а другата без ракави. Исто така носеле орнаментирани волнени чорапи, над кои носеле опинци од свинска кожа, а на главата носеле фесови со пискули, се до 1912 година. А од таа година се носеле кожни капи со цулавка на горниот дел. Assunta